Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Сина и Святой Дух, аминь. Возлюбленные во Христе, братья и сестры, сегодняшнее евангельское чтиво написано от раката на святой апостол и евангелист Матей. Има мок, има сила до края да ни помогне да ги осознаеме небројните животни ситуации во кои што се наоѓаме и тога што во се, ама во се буквално наликуваме на светиот апостол Петар од денешното свето евангелие. Зашто имено се работи? Откако Христос го нахрани многоилјадниот народ што го следеше во чекор, Христос се повлече на врвот од планината за во осама да му се предаде на Бога Отецот Духом Святим по силата на Божествената молитва за спасение на сиот свет и на сите овоѓе. А на апостолите им благослови да влезат во кораб и да отплуват на спротивниот крај од Генисаретското море во Генисаретската област. И така би учениците се качија во коработ и пловеа по Генисаретското море, а Христос, откако ја заврши молитвата, разговорот со Бога Отецот во Духот Свет, реши да им се придружи на своите апостоли. Во меѓувреме, времето се влоши, почна да дуваат силни, страшни ветрови, а брановите на езерото се дигна многу високо, небото се затемни. Апостолите, најдени во таа ситуација, се преплашија и почна да ја барат помошта Господня, бидејќи ситуацијата воопшто не беше едноставна и проста, особено ако за неја судиме со логиката на човечкиот ум. Христос почна да им се приближува со намера да ги утеши, да ги успокои на чудесен начин, на начин кој што е својствен само нему и на никој друг, и на некој кој што личи на него. Движејќи се по површината од езерските води, им се приближуваше на светите апостоли, обземени и ужаснати од страх. И тој Христос оддалеко им извика да не се бојат, да не се плашат, бидејќи сами не се, јас сум со вас, им кажа Христос. Тогаш светиот апостол Павле, како и секогаш, заради неговиот единствен карактер, посака и тој да тргне по водите на езерото во пресред на Христа Господа. И го замоли Христа Господа, дали ќе му благослови такво нешто, какво што логиката на умот никогаш не би му дозволил. И Христос му благослови и му кажа: дојди.
Светиот апостол Петар тргна по водите езерски, се движеше по ни понака како што Христос се движеше, движејќи се на кај нив, апостолите, учениците своји. И гледајте сега што се случува со Петар, тоа што се случува со нас во слични ситуации. Движејќи се по водата, ја заборави главната цел на своето движење, на начин несвојствен за ниједен меѓу луѓето. И почна да му допушта на умот, рационално да ги согледува состојбите во кои што се најде. Почна со ветрот, го престрави страшниот ветер. Почна со превисоките бранови во езерото. Па почна да размислува за тоа дека не гази по цврсто тло, туку по вода, а водата е мека. И во истиот миг почна да тоне и да се дави. Тонеше така што го из глубини, од лабочината на својата душа, ги кажа зборовите што секој од нас би ги кажа во слична ситуација. Господи, спаси ме! И во тој миг Христос беше крај него со подадена десница и го извлече од езерските глубини. Но Христос не остана без зборов. Христос на Петар му ги кажа зборовите што ни ги кажува и нам, ќе повторам во слична ситуација. Зошто се посомнил? Зошто се посомнил човек? Ако во умот Петров не се родеа, помислите за ветрот, за брановите, за водата. И ако во умот него постанеше целта заради која што тргна на тој начин по површината од водите на езерото, тој ќе стигнеше до Христа. И гледајте секојаш која ќе ни понедоста са сила. Доверба во Бога и самодоверба, тогаш кога тониме ко Петар во езерските води, во водите на нашите животи, браќи и сестри, не ние стигнуваме до Бога, туку тој секогаш е крај нас. Но со зборовите, зошто се посомнева маловер? Ова Евангелие, браќи и сестри, добро да го запаметиме. И од овие светли предели на Богородичниот Калишки манастир да се отидеме. Со корекција на нашата слаба или малечка вера. Да не го заборавиме, да не ја заборавиме целта зарад која што постоиме, зарад која што се движиме ко Петар, по површините од водите на овој свет, за да стигнеме до него, нашиот Творец, нашиот Создател, нашиот Спасител, нашиот Лекар, нашиот Учител, нашиот Доброчинител. Оној кој што така живе во овој свет, нема некоја стихија што владе во него и со него, а што ќе го уплаши. Да се држиме ко децата малечки за скутините на мајка си што се држат, и ние да се држиме за скутините Господни и да не се пуштаме од нашиот Бог и Спасител, од нашиот најсладок Христос. Преку молитвите што ќе му ги опатиме,
со молитвите што ќе му ги упатиме преку неговата пресвета мајка, Богородица, заштитницата и покровителката на ова вековно светилиште. Амин. На многа ја.